А пред се ово што го најавивме, новолинковско вклучување на колегата Ване Марковски на тема која што не засега сите нас, бидејќи кога зборуваме за хуманост, знам, односно сигурно сум дека не каскаме, па нема да биде ни така овој пат. Ване го имаме на линија со колегата Пеце Николовски. Ване, добро утро. Голем хуманитарен концерт најавуваме во Газибаба. Кога, како, што ќе се случува, за кого? Да, добро утро во второто линковско вклучување, овој пат од тука, од автокоманда, од преубавиот плоштад, ќе најавиме настан, голем хуманитарен концерт кој што вечерва ќе се случува токму во општина Газибаба, во спортската сала Маджари. Јавноста пред неколку недели се крена на нозе да помогне на младиот Никола. Денеска сето тоа тука ќе кулминира, како што ми извести и мојата соговорничка. Доволен број на карти веќе се продаваат. Вечерва се очекува уште, се разбира, поголема присутност на гости во салата, на овој голем хуманитарен настан, но повеќе од Даниела Јовановска, дел од организацијата. Так. Даниела, добро утро. Добро утро, Ване. Ви благодарам пред се на поканата да бидеме гостини од оваа утринска емисија. Значи, како што веќе најавивте, денес се случува тој голем хуманитарен хепенинг. Под организација и покровителство на нашиот градоначалник на општина Газибаба, господин Бован Стефковски. Станува збор за хуманитарен хепенинг на кој се пријавија доста артисти кои се заинтересирани, волни да помогнат за да успееме да го изодиме нели овој пат до крај за нашиот Никола, кој има само 19 години и боледува од редок вид на канцер на коскида. Значи, Никола е детенце што е растено со баба и со дедо. И сега ние сме на потек, нели, да помогнеме сите заедно и да успееме таа борба да стигне до крај, до среќен крај. Значи, како што веќе најавивте, хуманитарниот концерт се случува вечерва во спортската сала Методи Андоновчинто. Значи, при основното училиште на Умновски Борчев, кој се наоѓа во Маджари, сите добро го познаваме. Ве очекуваме, нели, сите таму во што поголем број да бидеме присутни за да успееме, нели, да стигнеме до целта. Гостите на настанот, мислам дека веќе шират по порталите, меѓутоа не е лошо да ги спомнеме. Да. Значи, ќе бидат Пајак, ќе биде Таско, Диджеј Боно, ќе биде Денка Панчо, Ламбо Лобаковски, да. Мите Стоилков. Да, Ристе Ристевски, Јана Спирковска, Огнен Здравковски. Значи, листата е голема, нема да ми се замери ако некој не биде спомнат. Вечерва се гледаме сите, со почеток во 19 часот. И сите патишта во Наумновски Борчи, имаме дете за спасување. Да кажав дека денеска ќе кулминираат во позитивна конотација сите оние активности кои што изминатиот период јавноста ги пренесе за да се помогне на младиот Никола. Така. Како е Никола во моментов? Никола е во Скопје? Никола е во Скопје, да, вратен е, се очекува на 24-ти да замине во Турција на официјален старт на лекувањето. Тој беше сега во Турција за да се напреднили протокол и програма, план на работа, како ќе се одвива целата терапија. Значи, Никола е пресрекен, заради тоа што знае дека цела армија стои позади него, значи не е сам, сите сме тука да се бориме и сите се надеваме дека нели. И очекуваме дека оваа битка ќе биде успешна, дека никога ќе ни се врати од Турција, среќен, насмен и ќе продолжиме да правиме наредни хуманитарни концерти за сите што ќе биде потребно. Се работи за голема сума. Голема сума, да, како што имам информација, сега да не калкулирам со суми, меѓутоа дека е 110 000 евра. Значи, кружат некои неофицијални информации дека веќе 90 000 евра е собрана, значи таа сума дека веќе е собрана, дека останува уште нели значително помала сума, што мислам дека би можеле сите вечер да успееме да собереме. Има исто така броеви за донација што кружат на страниците на Facebook, значи на социјални мрежи, може, значи тие што не се во можност да бидат дел од настанот вечера, може да донираат на броевите. Тоа е тоа, значи ни останува релативно кратко време, значи 24-ти за неколку година, да спогнеме сили и да успееме да собереме се. Но добра информација дека се продале карти до сега во задоволителен број, како но сепак и на врата ќе има тоа. Ќе има, да, и на врата ќе се продаваат, два штанда ќе има, со оглед дека очекуваме нели голем број на гости и посетители, на врата ќе има поставено два штанда за карти. Значи тие што не се во можна, што не успеале да купат карти на време, ќе може и вечер пред спортска сала да се земат карти и да бидат дел од нашиот настан. Да, Даниела, може ли само јас ќе прочитам дел од изведувачите да ги најдеме и телефонските броеви да кажеме на Никола, само како за Никола, може да се донира, да чисто да не пропуштиме нели некој од изведувачите вечерва, кажавме Ламбе Лабаковски, Ристе Ристески, Мите Стоилков,
Денка, Панчо, Таско, Огнен Здравковски, Пајак, Джек Даниел и Стори Бенд, Даниел Дан, Иван Ајнштајн, Александра Јанева, Јана Спирковска, Бојана Скендеровски, Либеро Бенд, Јасмин Алиевски, Филип Пецовски, Владко Миладиновски и Даниела Темилковска, ке има и поп, ке има и народна музика, односно забавна и народна музика, така да ќе биде убаво да се биде дел од овој хуманитарен концерт денеска и да му се даде поддршка на Никола. Даниела, ги имаме и двата броеви на кои што може се разбира да ги подсетиме гледачите како се донира, ако не може да присуствуваат вечерва на концертот. Така, значи за Тимобал може да се донира на 143117. Така. А за 143488. Така, тоа се двата броеви за донација. Двата телефонски броеви, да. Благодарам за гостувањето во утринската програма на Македонската телевизија од 19 часот. Да, се гледаме од 19 часот. Ви благодарам на поканата. Так. Се гледаме вечерва. Се гледаме вечерва. Почитувани наши гледачи на Македонската телевизија, подсетувам уште еднаш во спортската сала Методи Андонов Ченто во населба Маджари во Скопје, денеска хуманитарен концерт насловен Подај рака за Никола. За младиот Никола ќе настапат голем број на македонски музички ѕвезди, така да доколку сте од Скопје, доколку сте во Скопје денеска, убаво ќе биде да бидете дел од овој хуманитарен концерт, а ако не, да донирате на броевите кои што ги кажавме пред малку. Студио. Ова е доказ, Ване, дека можеме да се согласуваме или да не се согласуваме на најразлични теми, можеме да дебатираме за истите постојано, но кога сме потребни, сме сите заедно на едно место.